440 невработени лица од денеска ќе имаат можност да се пријават за обука на работно место со субвенционирано вработување. Мерката е намената за оние кои потешко се вклучуваат на пазарот на труд и имаат потреба од дополнителни знаења и вештини. За време на обуката, лицето ќе добива 9000 денари надомест со вклучено осигурување. По 3-месечна обука, работодавачот е должен да ги задржи на работа уште 6 месеци, за што ќе добие субвенција од 19000 денари и тоа 17000 денари бруто плата за невработеното лице и 2000 денари за надомест на неговите трошоци. Корисниците на социјална помош ќе продолжат да ја добиваат и во текот на обуката, но не повеќе од 18 месеци од денот на склучување на договорот. Доколку ова лице остане без работа во овој период, повторно се враќа директно на како корисник на социјалната парична помош. Додека невработените лица кои се корисници на паричен надоместок за време трајањето на обуката им се става во мирување паричното надоместок, но по вработувањето или ако не добијат вработување со субвенционирано не го положат испитот, повторно се враќаат во агенцијата како корисници на паричен надоместок. Во овој момент од овие 984 лица, 863 лица се уште во работен однос, од кои 468 се жени, а од нив се 454 лица млади до 29 годишна возраст, што значи дека мерката е солидно прифатена од работодавачите и од невработените лица и истите ја користат. Само преку проектот Македонија вработува 2, досега се вработени 5377 невработени лица.